имаме уште еден разговор во денешното петочно издание, со кое што го завршуваме ова издание, но е подеднакво важно, особено важно, нешто што ќе го најавиме, а ќе се случува овој викенд, поточно во недела на 9 јуни, со почеток во 8 часот во паркот Јане Сандански во општина Аеродром ќе се одржи хуманитарна трка Зегин Спектратон, трка на херои во сите бои. Станува збор за хуманитарна трка, односно трка од хуманитарен карактер, а средствата од сите котизации на пријавените учесници ќе бидат комплетно донирани во Сдруженијето Во мојот свет, со цел побрзо да се изгради првиот социјален клуб и дневен центар во регионот за адолесценти и млади со аутистичен спектар и атипичен развој. И тукму за организацијата на оваа трка, како и за иницијативата за ваква хуманитарна трка и за сето она кое што ќе има можност да го видите во недела, но и доколку сакате да учествувате како и на кој начин тоа е можно, денеска во студиото на моје задоволство ги имам организаторите, поточно Викторија Механџиска, собственик на компанијата Зегин, и Весна Стојановска, која што е подпредседател на Сдруженијето Во мојот свет. Добар ден и добро ни дојдовте во Утинска на телма. Добро најдовме. Мило ми е што имаме можност да ја најавиме оваа трка, а уште помило и верувам дека истото тоа со мене го делат и гледачите, што имаме и вакви трки кои што се од хуманитарен карактер, да може на секаков начин да се помогне на оние, да речеме, категории кои што се навистина им е потребна помош, им е потребна поддршка, па ќе позборуваме малку повеќе за тоа положение. Викторија, од каде потекнува иницијативата за организација на ваква хуманитарна трка Зегин Спектратон и дали еве оние кои што сега не следат, веројатно ќе се прашуваат кои се и постојат ли критериуми за учество, кои се може да учествува и на кој начин всушност може да се пријават тие што сакаат. Прво да ви се благодарам за поканата и за просторот кој што вие како медиум ни го возможувате за да ја промовираме и да ја представиме трката. Јас би рекла дека тоа е трка, наша заедничка трка, затоа што е тоа трка за нашите деца и за поткренување на свеста која што и како е потребна. Иницијативата, кога веќе говориме за иницијативата, ние како фирма, компанија, секојдневно се соочуваме со информациите кои пристигнуваат од нашите потрошувачи, се соочуваме исто со информациите кои ги добиваме од стручната медицинска и фармацевска фела, кои говорат дека овој број, а и светската статистика говори дека овој број на аутистични деца во иднина ќе се зголемува. Алармантно е, поразително е, но е реалност. И поради тоа направивме неколку истражувања, видовме дека тука навистина е потребно да се крене гласот, да се крене свеста кај нас луѓето, компаниите и поединците, и стапивме во контакт со Сдруженијето Во мојот свет и дојдовме до идеја дека и бевме запознаети всушност од Весна дека е во тек изградба на еден таков дневен центар, на кого му се потребни финансии, така да заедничко решивме со колегите од компанијата и фондацијата доктор Верица Механџиска дека ќе го започнеме ова наше патување со една трка која ќе има хуманитарен карактер, а потоа ќе следат и некои други активности. Да, ќе позборуваме за активностите во продолжение. Јас тука би сакала, Весна, и до вас е едно прашање во контекст на она кое што го работи нели Сдруженијето Во мојот свет. Ние и во минатото во нашата утринска сме имале различни теми со вашите колеги каде што сме ги презентирале активностите на ова здружение. Особено е важно и како што спомена и Викторија за да се даде и поддршка, но и да се помогне на сите оние кои што се дел од ова здружение, се со цел да има еден вистински резултат или тек на вашата работа која што ќе вроди со плод. Тоа го правите вие тековно, имате и доста проекти, но ако зборуваме за ваквиот пристап и еден ваков начин да едноставно се помогне и сето тоа кое што го имате како визија па и мисија да се реализира. Вашиот ставот на оние кои што се дел од здруженијето. Ќе искористам оваа прилика пред се да се заблагодарам на овој проект што го имаме заедно со Зегин.
многу е значаен, само ќе ја коригирам Викторија, бидејќи не станува збор за изградба, него станува збор за реконструкција на објектот во Ѓорче Петров, тоа е старата општинска зграда, која што ја добивме, значи целосно, треба да се реновира, руинирана е целосно, и го отвараме првиот социјален клуб наменет за лицата со аутистичен спектар, но од големо значење бидејќи наменет е за адолесцентите и младите. Ние уназад 13 години веќе постоиме, уназад имаме отворено неколку центри за рани интервенции и третмани, зборувам за децата, 2 центри се во Охрид, еден е во Скопје, сега отвараме и во Тетово. Меѓутоа, прв пат даваме акцент и можност да ги вклучиме во живот, во нашиот свет, да ги вклучиме лицата, значи адолесцентите и младите со аутистичен спектар. Можам да кажам дека од големо значење е овој настан, значи оваа поддршка од Зеген, бидејќи дефинитивно без таа поддршка не би било реализирано, не би бил реализиран овој проект многу брзо, можеби ќе траеше и години. Ние секако имаме поддршка и од една странска амбасада, станува збор за бугарската амбасада, со која што соработуваме веќе години, меѓутоа поддршката на Зеген во моментов е нешто што навистина ќе ни даде можност најбрзо што можеме да го реализираме. Јас се надевам дека до крај на годинава центарот ќе биде целосно отворен. Да, и веќе почнуваме со активност. Тоа и ви го посакуваме. Фала многу. Очигледна е неопходноста од вакви хуманитарни настани, но еве во оваа прилика може да искористиме па да ни споменете зошто Зеген влегува во општествено одговорна кампања, поточно дали препознавате тренд дека и други големи компании всушност организираат општествено одговорни кампањи? Јас лично, а и колегите во компанијата Зеген сметаме дека за да се биде општествено одговорна компанија треба да се почне најпрво внатре од нас самите. Затоа што ако успееме да креираме вредности на нашите вработени, на нас самите, ние тие вредности како општествено одговорни индивидуи потоа ќе ги презентираме и како општествено одговорна компанија. Затоа сметам дека со вакви повеќе активности како општествено одговорни компании ги има многу, не сме единствени и фала му на Бога што тоа е така, затоа што во оваа трка не поддржаа и големи мали компании, уплаќајќи котизации и индивидуи. Така да сметам дека Зеген и друг пат учествувал еве например во такви општествено одговорни акции, например опремивме неколку соби за сензорни соби за аутистични деца, но од ваков голем проект, од една ваква кампања која што ќе започне со трката и која нема тука да заврши, е нешто со кое што ќе се гордееме, бидејќи тоа е една тема која што малку се говори или недоволно се говори во нашата држава, така да мислам дека ова е еден добар почеток да направиме едно поддигање на свеста и подобра комуникација и интеракција и помеѓу заедницата, и помеѓу бизнис секторот, општествениот сектор, институциите и сите поединци. И кога ме прашавте кој е критериумот, нели тоа не го кажавме, за да се пријавите на трката, за жал трката, нели пријавувањето е завршено, но оние кои што сакале, а не успеале од X причини да се пријават, може да дојдат и да не бодрат ние кои што ќе трчат. Да бидат дел од самата трка, иако нема можеби директно да учествуваат, но верувам дека бројката на оние кои што и можноста на оние кои што ќе учествуваат понатака и самата таа атмосфера која што ќе се направи тој ден поточно во недела на 9 јуни ќе биде едно добро дружење за сите оние кои што ќе сакаат да присуствуваат на истото. Затоа што само ќе цитирам Весна која рече во една прилика, вика, овде нема да има победници на трката, сите сме победници. Бидејќи навистина сите трчаме, учествуваме за една повисока цел. Така, и убаво рековте, ние сме навистина една хумана нација, дали индивидуално, секој на свој начин, дали ете компании кои што имаат можност и желба да ја поддржат и да организираат вакви настани, се со цел да се подигне свеста. Април беше месец посветен на месец на аутизмот, односно за подигнување на свеста на аутизмот, но не само април, тоа треба да биде во текот на целата година или секој ден во годината за оваа ранлива категорија, но и воопшто кога зборуваме за ваквиот начин на организации
и настани. Јас и тоа ќе ми беше следно прашање за континуитетот на ваквата хуманитарна трка или нешто што дополнително веројатно во континуитет или во оваа насока ќе го правите. Вие веќе тоа го споменавте дека тука нема да застанете и веќе имате идни планови, нешто кое што ќе води токму во оваа насока. Да, баш токму поради тоа дека на вистина информациите кои ни доаѓаат се алармантни, ние мораме, не смееме овде да застанеме. Тоа е само еден почеток, трката Зегин Спектратон, трка за херои во сите бои кој што ќе се одржи во недела, тоа е само почеток на активностите кои компанијата ќе ги прави и фондацијата доктор Верица Механџиска ќе ги прави во континуитет во следната година. Ќе бидат организирани многу настани, ќе бидат повикани многу стручни лица од регионот и од нашата земја кои што ќе можат да говорат за ова, за превентивата, кои што ќе говорат за третманот, за пристапот. Ама тоа во нека наредна прилика да имаме можност да ги споделиме деталите, да помине трката во најдобар ред на 9 и све да биде како што треба да се доизгради центарот до декември, а во меѓувреме ќе има сигурно многу други настани. Целта да биде исполнета, јас верувам и тоа ви го посакувам, и кога зборуваме за еден ваков дневен центар или социјален клуб, еве Весна уште едно прашање до вас, кога ќе се заврши сето ова, верувам успешно. Сите кои што сте членови, кои што се дел од Сдруженијето, лицата со аутистичен спектар и атипичен развој, младите, што е тоа кое што ќе се случува како активност во тој дневен центар и тоа кое што вие го проведувате, а што е дел од работата токму со тие млади? Вака сега, целта на овој социјален клуб е пред се социјализација на лицата со аутистичен спектар, значи конечно да ги извадиме од дома. За жал, државата наша не пруžа некаква можност за веќе возрастните лица со аутизам. Ние се надеваме дека ќе имаме успешна приказна, бидејќи целта е да се оспособат, да се научат на животните вештини, да се социјализираат, да ги обучиме, значи, за некаква работа, затоа што генерално сите овие лица имаат талент, некаков си талент, дали сликање, дали музика, значи, целта е да се оспособат за работа, да станат работоспособни и да ги вклучиме во нашето општество. Секој убаво вика Викторија, значи, со овој настан бараме начин да ги вклучиме во нашата заедница, не да влеземе ние во нивниот свет, туку тие да влезат во нашиот свет, бидејќи тие се само дел од нас. Да ги прифатиме различностите, да ги прифатиме, само на тој начин можеме да им помогнеме. И дефинитивно да се вклучи тука државата. Јас пак ќе кажам благодарение на бизнис секторот во Македонија. Многу работи се завршуваат. Ова е најголемиот проект што ние сега го имаме со Зеген. Уназад, значи, бизнис секторот беше вклучен со донации во самата невладина организација, меѓутоа за наши 13 години постоење до сега вакво нешто не ни се случило. Уште еднашка благодарност до Викторија, до Зеген. Мислам дека заеднички ќе успееме. Она што го кажа Викторија, значи, на трката ќе учествуваат сите оние кои што за мене не се победници, тоа се луѓето кои што ги прифаќаат различностите. Значи, тие се луѓе кои што ги прифаќаат лицата со аутистичен спектар. Тоа е потребното и мислам основа што треба да се случува кај нас. Кај секој од нас. Кај секој од нас. Убаво кажавте, и кога зборуваме токму за овие лица кои што секој од нив си има своји таленти, тоа е неспорно и се докажало голем број ситуации и ќе го докажеме и ќе го прикажеме, впрочем, ние тука преку еден цртеж на едно детенце, ќе не кажете вие приказната се разбира, но јас кога го погледнав, нели, кога ја погледнав оваа слика или овој цртеж, навистина мислам дека не постои човек кој што нема да почувствува одредена емоција, како тоа го гледа, како гледа всушност детето на темата на која што е нацртано, едно виножито различни бои одејќи кон сонцето, што прави една навистина емотивна и силна порака до секој од нас. Да, сликата е на едно дете, аутистично дете, на една наша колешка, се вика Диди, и го замоливме, неговите родители ги замоливме, ако може да ни нацрта некаков цртеж на тема пријателство. И еве како Диди го гледа пријателството, да, така. Сликата говори, не се потребни зборови, ниту коментар, сликата говори и кажува све.
Да. И токму сакавме со таа слика и да го завршиме нашиот денешен разговор и да пратиме пораката до сите оние кои што не гледаат, првенствено за учество и да се биде дел од оваа хуманитарна трка токму на 9 јуни со почеток во 8 часот, повторувам, во паркот Јане Сандански во аеродром, хуманитарна трка за един спектратон трка на херои во сите бои. Учесниците се пријавени, сите останати може да дојдете да се забавувате, да го поддржиме настанот, да дадеме се разбира своја поддршка, да апелираме и да ја подигнеме свеста за прифаќање, бидејќи сите сме еднакви на овој свет или под ова сонце и навистина тоа така треба да биде. Јас ви посакувам успешно соработка и понатаму, за општо добро, особено за поддршка на центарот и да има можност каде ќе се реализираат сите ваши активности. Благодарам. До следна прилика со верувам убави и нови вести во иднина. Ви посакувам секој добро и убав ден и се разбира убав викенд, бидејќи ја завршуваме тука работната недела, а започнуваме со викендот, по кој што ви посакувам да имате убаво време, релаксирајте, уживајте си, дојдете во недела на трката и се разбира од понеделник повторно утринска на Тилма во својот стандарден термин со нови содржини. Поздрав од мене.